Сите основни училишта на територија на општина Карпош, вклучувајќи го и основното училиште Вера Цервири Трена, воочи на големиот христијански празник Велигден, организира Велигденски хепенинг. Што е она што денес се случува во основното училиште? Денеска на Велики четврток или Вели четврток, како што најчесто се нарекува меѓу нашиот народ, овој голем ден, со кој всушност започнува и чествувањето на нашиот најголем христијански празник и најстар христијански празник Велигден, Христовото воскресение, во нашето училиште Вера Церевери Трена се одржува креативна работилница, во која што традицијата и вештината за вапцање на велигденските јајца ќе ни биде пренесена од присутните родители, баби и дедовци, а преку креативноста на нашите ученици во нивното украсување и во изработката на велигденските украси, ќе истакнеме дека нашата стара и богата традиција, сплотена со креативноста и напредокот на нашиот подмладок, на нашите ученици, претставуваат една целина која што ни овозможува афирмација и задржување на нашиот и истакнување на нашиот културен идентитет и обележје. Во исто време, во нашето училиште се работи на Цветната патека на мирот, која што се твори од вештите раце на нашиот ценет уметник Живко Поповски Цветин, и преку неа ние испраќаме, нашето училиште, сите вработени, учениците, испраќаме една порака за мир, љубов и почитување меѓу сите луѓе во светот, а посебно меѓу најмладите. Воедно сакам да истакнам дека обичаите поврзани со нашите христијански празници се еден мотив за собирање на семејството, мотив за зближување и сплотување на неговите членови, а за нас во училиштето претставуваат мотив да ги поттикнеме родителите да се вклучат во целокупниот живот, работа и активности на нашето училиште. Со оглед на тоа, претпоставувам дека ова е веќе традиција. Колку инвентивноста и креативноста на децата излегува на површина? Да, овдека најмногу во ваквите денови, преку ваквите работилници може да се види токму креативноста, способноста и активностите на учениците во нашето училиште.